А што станува со медицинскиот персонал кој што секако никогаш порано се соочува со таква смртност на своите пациенти? Мислам дека луѓето конечно сватија колку е, јас сум од браншата, не да си ја бранам браншата, меѓу колку е важна таа медицинска основа и колку е важно да се има едно добро здравство и да се има добри доктори кои се посветени и кои работат со пациенти, не тоа само доктори, него цел професионал, социјални работници, медицински сестри. Многу е полесно да се гледаат овие случаи на телевизија и да се слушаат само бројки, и многу е поинако кога, на пример, ја ќе поминав покрај болницата, кога ќе видиш едно 4-5 ладилници камиони со тела. Таа слика не можеш да ја човек да ја заборави. Мислам, во Белвија болницата во април имаше едно 4 или 5 камиони со преку 600 лешеви. Тоа не е бројка, тоа не е слика што може човек да. Така да сите што се понашаат ноншалантно и не носат маски, јас мислам да поминат 2 минути на инфективна клиника да видат тоа како изгледа, тоа пациенти на сите страни, храна можеби насекаде, претпоставувам. Луѓе на респиратори, тоа е како многу тажно станува и како ако си вработен, ако тоа е твоето, замислете некој оди на работа, оди во на седува во канцеларија, испроверува имејл, има цвеќе, има поглед од преку прозор, а медицинската сестра работи со едно 12-14 ковид пациенти кои не може да дишат, кои се машат како риба на суво. Тоа е травматски ефект кој ти го носиш дома од кога ќе се вратиш како медицинска сестра или лекар или социјален работник. Имаше огромен број на случаи на суицид кај медицински персонал во март и април. Една моја колешка од Ургентниот центар на Колумбија се самоуби, беше во Нью-Йорк Таймс допишано како без никакви предпандемични психијатриски болести, без никаква историја. Имаше неколку медицински сестри кои напиша отворени писма до New York Times и до Washington Post да се направи малце повеќе, бидејќи менталното здравје на персоналот е значително, значително пореметено. Јас бев дел од комисија пред неколку години за ментално здравје на медицински персонал и сите забораваат дека докторите се луѓе и медицинските сестри и тие може да бидат депресивни и анксиозни и арогантни и психотични, и малечно, ние сме луѓе, како и сите останати. И едноставно, бидеќи од таа стигма што постои, медицинскиот персонал е комплетно занемарен. Јас предпостои. И мислам дека тоа треба да се направи, луѓето малце треба да имаат малце поголема почет према таа работа. Не, пошто ние развиваме некој трансфер кој докторите, кој годишно доктор, тоа докторот представува родител. Значи, ти регресираш како беби, сакаш, те молам, грижи се за мене, јас сум, ме боли тука, те молам, стави ми нешто, инекција или конци. И автоматски им развиваш таа љубов и омраза релација со лекарите. Едноставно да се запрашаат како е да ставиш воена опрема, како медицинска сестра, земеш автобус од Ѓорче, да дојдеш во болницата, и да гледаш на 16-17 пациенти од кои 10 може да умрат и да дојдеш дома во 6 сато да вечераш со фамилијата. Тоа не е обичен ден. Пошто ова е, ние сме во пандемија, луѓето тоа го забораваат. И не, тоа ако одиш во кафичице, напиеш кафе или нешто, тоа е само denial. Пандемијата се уште постои и се наоѓа на 4 блока од каде што пиеш кафе. Каде што некоја жена или маж со фамилија сака да ги заработи своите неколку евра за да купи, а во арнезината работа е баш, мислам, премногу е, мислам дека се премногу игнорирани. И јас ги сакам да ги поздравам сите доктори, сестри, персонал да бидат храбри, да се чуваат и ќе биде окей. Okay. Ќе работиме, значи работиме и против ковидот и против психопатологија на омнипотенција, самобендисаност и грандиозност и теории на заговор. Значи имаме две битки се водат моментално.